Откако на еден од најголемите нагатори на македонската нација, европратинекот Ковачев, не му беше дозволено пред 4 дена да влезе во Македонија, европските функционери се кренаа на нозе. Осуди, извинувања и ред барања беа побарани од Македонија. Ото не му давало на европскиот пратеник да дојде на гробиштата во Новосело. Но кога токму Ковачев, неговиот колега во европскиот парламент Џабаски, како и нивниот до вчерашен партиски шеф Каракачанов, на јавна сцена ја нагираа Македонија, реакција од Европската унија речеси да немаше. На што се Жова. Поранешниот вице-премиер и амбасадор Боцевски биле дека вината не треба да ја бараме к европејците, туку во нашите институции, бидејќи на сите напади на Софија, македонското МНР и влада останале неми. Станува збор за изостанок на било каква официјална реакција од Министерството за надворешни работи, од нашите амбасади, од премиерот и од председателот, од другите државни органи. Кога вие не реагирате на вакви провокации кои што даѓаат од Софија, кога него викате бугарскиот амбасадор да му врачите протестна нота или барем демарш, кога него викате амбасадорот на Европската унија исто така да му врачите нота или демарш околу овие навреди, тогаш се подразбира дека вие го прифаќате тој наратив кој што доаѓа од страна на официјална Бугарија и дека тој не предизвикува никакви бранувања во земјата. Значи, без официјална реакција од официјално Скопје ние не може да очекуваме да се активира целиот систем на меѓународната заедница. Боцевски вели целокупното отсуство на официјалните органи на Македонија на било каква реакција, кога станува збор за било какво понижување, доведување во подредена состојба или друга форма на напад врз Македонија, е причина за тоа што Европската унија понекогаш не реагира за нападите на Софија. Околу осудата од Европскиот парламент и Европската комисија, со став се јави и поранешниот амбасадор Маријан Ѓурчев. Без разлика што тие се европски представници, ние не смееме да дозволиме тие да го прекршуваат владењето на правото и европското право со недостојни изјави кон која било држава. Ние сме кандидат за членка од 2005 година и од тогаш чекориме кон ЕУ. Мецола и Вархе имаат право да си го искажат мислењето, но нашиот пат кон унијата е наши автентичен. Не е битно дали некој официјален челник смета дека нашата постапка е правилна, битно е дали ние со постапката ја заштитуваме македонската држава. Инаку, на 6 мај на Ковачев не му беше дозволено да дојде во Македонија. На тоа, еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј, лидерот на Европската народна партија, Манфред Вебер и председателката на Европската комисија Роберта Мецола го оценија случајот како пресадан. Порачаа дека ќе побараат јасно и официјално објаснување од македонските власти. Самиот европратеник согласи во повеќе наврати и побара извинување од нашата земја.